Океј, драги мои пријатели и пријателки, здраво. Слушај ваму. И ме немаше малку, малку трчав по болници, малку по плажи, малку по жена ми, па после она ме бркаше мене, па пак по болници, затоа што ја ја бркав неа, она мене и така натаму. Се шегувам. Живи и здрави. Туку имам посебна инспирација за ова издание и ќе се обидам да го направам што е можно пократко, но имам текст да го прочитам, па не знам колку време ќе ми одземе. Имено, приметувам сега дека веќе почна дел од албанскиот блок опозициски, почна да вадат македонски знамиња, да ставаат албански, провоцирање на утакмици, ова, она и така натаму и така натаму. Тоа само покажува дека е започната веќе кампањата за локалните избори кои се закажани за октомври, 19 октомври. Како и да е, како и да е, треба да ви е јасна една работа, каков ќе биде исходот на сево ова. Не ви е јасно? Па ја би сакал да ви објаснам како би било. Но кој фактор сум јас, така? Е сега, некој ќе рече, абе има анкети. Е сега, ако анкетите покажуваат многу во корист на ВМРО-ДПМНЕ, а биле платени. Ако покажуваат во СДСМ, па не се ни нормални, и тие се платени, кога, но се нереални. И за да многу не се препотувам во цела ова приказна, ја не се обратив ама никому. Не се обратив ни на амбасади, не се обратив ни на центрите за контрола медиумска, што ги имаат и ВМРО и СДСМ и опозиција, диспозиција и ваму и таму и така натаму. Небитни се сите фактори, битно е она како што се согледува. Имено, знаете ли дека денеска вештачката интелигенција ги собира валидните информации од валидни портали, значи не може да собира она од Јанко јади бурек што кажал, кога е невалиден. Зошто? Па нема диплома за статистика. Но затоа се што било од Брима Галуп, од сите и така натаму и така натаму, како и некои акценти, ги има проучено. Јас најнормално го прашав, колку градоначалници ќе има ВМРО-ДПМНЕ на следниве избори? А зошто ме инспирира? Затоа што еден профил на X, бившиот Твитер, напиша дека ВМРО-ДПМНЕ ќе има 49 градоначалници. Имено, знаете дека освои 41 пред 4 години. 41. Но во меѓувреме ја доби и власта и откако ја доби власта, градоначалниците на ВМРО-ДПМНЕ се покажаа како изворедни. Тука сакале, не ќеле, фалеле, не фалеле, купено, продадено, тоа неоспорно. Секако, кредитите кои ги зема, ги пуштеа парите локално, значи не да се гради само нешто центар Скопје, туку да се гради, да почувствуваат граѓаните низ цела Македонија дека оваа влада пушта пари за нивни потреби, да градоначалниците нешто направат добро за граѓаните. И тоа се гледа. И тоа се, значи не е само Кичево, Охрид, Скопје, Тетово, Тетово, Гостивар, патните правци, експресните, не знам, за Кавадарци, Неготино, Прилеп, Битола и така натаму, туку се гледа и по општините за проекти, не знам дали е Кисела Вода, дали е Бутел, дали е Битола, дали е Штип и така натаму. Штип огромна болница ќе се гради, у Кичево ќе се гради огромна, и да не набројувам, но сето тоа небитно. И сиве овие работи делуваат, влијаат и на јавното мнение. И сега, ја можам да бидам како демохристијанин, да бидам наклонет на една или на друга опција, и сум, бидејќи јас сум политички определен, не сум неутрален. Но сакам да ја знам реалноста, затоа што ја не сум Спасов, па да викам, е, готово, победуваме, победуваме. Сите избори, он ги вади анкетите, готови се ВМРО, готови се. Како ќе извади он готови се? Едно време го хејта, после викам, чекај бе, човеков колку повеќе лаже, толку ВМРО добива повеќе. Остајте го, стварно треба ваков. Ја не ми е јасно како мислат дека со лажење може да направат нешто. Многу се разборе. И се обратив на вештачка интелигенција. Значи, постојат неколку вештачки интелигенции со кои може да разговарате и да им дадете контекст. Значи, контекстот да го разгледа како било претходната власт, како било на локални избори и како е денеска после сите овие успеси, да едно согледување. Во овој момент, по мене, иако можеби најмногу вложува Елон Маск во неговиот Грок или неговата вештачка интелигенција која граби напред абнормално, но еве, да бидам неутрален, отидов на ChatGPT, Алтман, геј, значи, ајде да речам, полево ориентиран, но вештачката интелигенција не можеш да ја насочиш лево или десно. Она е по дефолт направена да ти даде што е можно поточни одговори, не ги измислува, но анализите кои ги прави, ги прави од релевантни извори. Дали се тоа домашни, македонски или странски, не знам, сигурно пребарува сегде и сешто. Но, јас го прашав, колку места ќе освои ВМРО-ДПМНЕ на следниве избори? Нормално дека првиот одговор е, не знам, нели, фер е, не можеме да предвидиме иднината, ово, она. Но му побарав да шпекулира врз основа на податоците кои ги има со статистиките наназад. Па го добив и не е 49. Ситуацијата е многу, многу, многу полоша. Многу е полоша. Ама за опозицијата. Гледајте ваму. Нема официјални предвидувања колку градоначалнички места ќе освои ВМРО-ДПМНЕ на локалните избори 25. Сепак, базирано на денешните мозковни анкети, општо перцепирано економско подобрување, можеме да направиме објективна шпекулација. Според анкетата спроведена 1 август 25 на Market Vision, ВМРО-ДПМНЕ ужива широка поддршка со 52,8 од избирачкиот корпус, додека СДСМ и ДУИ се далеку задни со 11,3. Овој број укажува на доминантна популарност која може да внесе во локалната изборна битка. На локалните избори 21-ва, ВМРО-ДПМНЕ освои 42 градоначалнички места. Јас се извинувам, реков 41. О, mio stupido, mea culpa, mea culpa. Доколку ја земеме во предвид оваа анкета и фактот дека партијата презеде конкретни економски иницијативи и така натаму. И да не должам, пошто вие сами може да си пребарате денеска, на сите ви е достапна вештачката интелигенција, ВМРО-ДПМНЕ би можел да освои од 45 до 55 градоначалнички места од вкупно 80, вклучувајќи го и градот Скопје. Нивната длабока предност во популарност комбинирана со активна кампања, економски успеси, создава можности за достигнување од 60 плюс места, доколку има добра мобилизација и стратегии по општини. Дечки, да им кажам, колега, ако сакаш, да, тука у ходникот горе, да, отвори тоа, бушоните за струја, исклучи ги. Абе, крај на програмата. Ама не ме гледај, ама како, абе, не ме гледај, исклучуј. Пријатно. Ciao ragazzi, finito, auf Wiedersehen, goodbye, auf Wiedersehen, danke schön und bitte schön.